Депониите кои неколку дена гореа кај Добрашинци и Ново Село ставени под контрола. Од јавното комунално претпријатие Комуналец се категорични по извештаите од територијалната противпожарна единица дека огнот започнал надвор од депонијата, но ветрот допринел за проширување на истиот кон депонијата. Бранко Георгиев од Комуналец упати апел до жителите на околните населени места да внимаваат со отпушоците на цигари, како и апелира да не се палат страништата со цел избегнување и на поголеми штети. Запалена беше и депонијата Солена река кај Струмичко Ново Село, а пожарот е ставен под контрола. Од општината денес информираат дека локалната самоуправа заедно со јавното претпријатие Комуна од Ново Село и противпожарните единици се на терен веќе неколку дена и прават реални напори за гаснење на пожарот кој избувнал на депонијата и во моментот е под контрола. Екипите биле и сѐ уште се на терен и ја следеле состојбата. Општина Ново Село во повеќе наврати упатуваше апел до граѓаните да бидат совесни и да не го палат ѓубрето на депонијата. Меѓутоа, одредени несовесни граѓани понатаму продолжуваат да го прават тоа, создавајќи опасност и загадување на воздухот. Општината уште еднаш упатува голем апел до граѓаните да бидат претпазливи и одговорни кога се движат во предели каде има лесно запаливи материјали, особено во пределот на депонијата, која поради местоположбата на теренот е напорно да се контролира, информираат од општина Ново Село. Инаку, како што велат денеска од локалната самоуправа, почнувајќи од денес, комуналното претпријатие ќе постави чуварска служба на депонијата за да се избегнат идните несакани појави.